разговараме со Благој Механџиски Зегин, наш најпознат стопанственик од областа на фармацијата и пошироко, човек од Малешевијата кој неодамна ја заживеа идејата која има од подамна, тоа е формирање на Сдруженијето Малешевци за Малешевијата, ако не се лажам. По тој повод, еве, накратко сакаме да ги запознаеме граѓаните која е целта за формирањето на ово здружение и кои се неговите цели. Прво и најважна задача од која, како да кажем, бевме инспирирани ние основачите и предлагачите на ова друштво Малешевци за Малешевијата, беше мотото да ја вратиме Малешевијата на оние, да речам, историски статуси по однос на менталитетот, карактерот, струките, почитувањето на комшијата, почитување без обзир на која вере, почитување на занаете, почитувањето на најтешките моменти кога се наоѓаат комшиите, кога се наоѓаат пријателите од соседните општини и така натаму. Сето тоа бехме, како да кажам, на некој начин веќе убедени во последно време дека овој, да го наречиме така, хумор, член, мислам, да речем, во понашањето на Малешевци, беше малку закржлавен, да се изразиме малешевски, и од тој аспект ние рековме да го повратиме тој менталитет, по кој беше Малешевијата најпрепознатлива од памти века во сите збиднувања, без обзир и во доброто и во лошото. Токму од тие гледни аспекти ние решивме да го основаме тоа друштво, Дружење на граѓани под мотото сите малешевци каде да сте, еднаш во годината во Беро да сте. Исто сите малешевци да бидеме еден за сите и сите за еден. Тоа е мотото и така на тој начин ќе се ставиме во служба тие што можеме да помагаме, да ги помагнеме тие што не можат. Значи помошта нема да мериме и за да бараме некој назад, некое признање, дали е гласачко, дали е гласачки бенефит да се добие или било друг некој бенефит во однос на бизнис и тоа, сето ќе го избришеме од нашите ставови во иднина и како такви тие нема да се на некој начин ни споменуваат како манка која ние можеме до сега да сетнуваме во нашите обеќавања на различни партиски кандидатури, на различни лажни проекти, а тие сите секој пат завршува се за лични интереси. Прво, ние што сакаме најмногу да го потекнеме, тоа е да ја заштитиме Малешевијата, односно малешевските шуми, познатата песна да се пее Блажена Гороздерен убава Марештанина. Стварно, сите сме сведоци и се гордееме кога некој ќе ни каже, кога ќе посети Малешевијата, дека ваков крај нема убав, дека сме, да го речеме и стално ќе го повторя, дека сме по-добри од Швајцарија во некои погледи. Затоа ние во овие моменти ние ќе дадеме се од себе. И материјалните ресурси ќе ги даваме, и моралните, и стручните, сето тоа да се на некој начин види на дело, не само да е само обеќавање и лудо радување. Рекуваме дека прво ќе се супроставиме на немилосрдното сечење на шумите, кои не се само како да кажам, плод на сегашните генерации, тука оди труд на уназад можеби 3-4 генерации. И тоа е малку морбидно делува и веќе нема да биде Малешевијата ако ги гледаме како се голат ридовите, ние ќе видиме дека еден ден ќе останеме како пустиња. Затоа едно тоа е најважното и тука ќе видат и со имења, и со презимења, и места и простори кај ќе се одвиваат тие анализи, нормално со помош на институциите од системот. Истото тоа ќе биде и во сточарскиот фонд, кој го сведовме на нула и кој од разни аспекти тука, исто така, со разни махинации, исто така ќе го повратиме и мотото и желбата да малешевското сирење нема да дозволиме да и малешевските производи да бидат избришени од јеловниците, од пазарите, кај што сме били досека, односно каде што били нашите деловци, не само ние, да не бидеме себични. Ние велиме ова што сакаме го следиме, не ние да створиме нешто. Ние сакаме тоа што сме го насладувале, сме го заборавиле и сме го избришале од нашите мемории. Овој настап сега, тоа е само еден вид најава што треба да очекуваат нашите граѓани, нашите членови на Дружењето
и тоа треба да биде мотив да сите кои сакаат можат доброволно да се влезат, без обзир на професија, без обзир на имовинската состојба, со една цел, сите да бидеме еден за сите, сите за еден. Тоа да ни биде мото и тука ќе се препознаеме пак стариот менашевски менталитет. Затоа апелирам до нашите сограѓани од Мршевскиот крај да бидат во секое време на располагање на тоа здружење и не само да бараат од здружењето нешто да направи, него и тие треба да даваат податоци, да ги анимираат позитивните потенцијали на мршевијата, а не да ги санкционираме и тие што не срамат мршевијата како народ со добри и карактерни и продуктивни особини.